Agriculture, Forestry and Water Management of the Republic of North Macedonia, Mr. Ljupčo Nikolovski, to sign the agreement. Пред се ќе ги подобриме условите за меѓународната трговија со електрична енергија и тука веќе разговараме во насока за можност да се оствари соработка помеѓу Српската берза на електрична енергија и македонскиот оператор на организиран пазар на електрична енергија. Денес имавме неколку конкретни теми на кои што разговаравме и на кои што постигнавме договор со Република Грција. Прво, снабдувањето со лигнит и јаглен, кој што во текот на изминатите години доаѓа од рудниците во Грција, ќе се одвива непречено во текот на целиот период, четвртиот квартал оваа година и првиот квартал идната година. Во таков дух на таа добра волја, се надевам дека работната група која што ќе почне да работи веднаш после празникот во Бугарија, а пред нашиот државен празник, значи во среда, дека во наредните помалку од две недели ќе имаме решение кое што ќе може да биде на обостран интерес.